Јавното предпријатие Стрежево без надоместок ќе испорачува технолошка вода за одржување на јавните површини во пелагониските општини Битола, Новаци и Могила. Генералниот директор на предпријатието Менде Граматковски изјави дека одлуката е во функција на нивниот придонес во борбата против ширење на вирусот COVID-19. Во едно исклучителен тежок период на глобално ниво, како и во нашата земја, кога хигиената за користење на вода представува основна превенција за заштита од зарази, се одлучи да започне со бесплатна испорака на технолошка вода за комуналните предпријатија во општините Битола, Могаила и Новаци. Со ова ќе допринесиме ние како обществено одговорно предпријатие да можат комуналните предпријатија, но и други кои што ќе имаат потреба од технолошка вода да доаѓаат до нашиот хидрант и да користат технолошка вода за чистење на сите површини кои што се необходни за добра хигиена во овие општини. Со ова можам да кажам дека хидролошката година, односно нивото на езерото се зголемува и од тие причини, гледајќи ги состојбите на езерото, но и наоѓајќи се во предизвикот за што поголемо спречување на овој вирус, ние донесовме одлука да јавното предпријатие Стрежево, односно хидросистемот Стрежево, излези во пресрет на овие комунални предпријатија. Предпријатието денеска донираше 1000 заштитни маски и 1000 заштитни ракавици преку Битолската општинска организација на Црвениот крс како официјален партнер на општина Битола. Како обществено одговорно предпријатие, сакам да кажам дека можеме и сме во можност да дадеме помош во заштитни ракавици и заштитни маски за граѓаните, пред се за загрозените лица од општините Битола, Новаци и Могила, но и исто така и за другите поединци преку Црвениот крст. Зошто велам преку Црвениот крст? Со оглед дека Црвениот крст е стратешки партнер на општина Битола, секако и наш партнер, каде што Црвениот крст знае каде се најпотребни овие заштитни средства. Од Црвениот крст се заблагодарија за донацијата и ги повика и останатите институции и предпријатија да го следат примерот на јавното предпријатие Стрежево. Во овие денови секоја донација, секоја помош за нас е многу значајна. Ние работиме на терен. Знаете, секаде оним каде што сме најпотребни, меѓутоа работиме секојдневно, се срекнуваме на луѓе кои што нема доволно средства да си обезбедат маски и ракавици кои во ова време и текако се необходни за справување со COVID-19. Од Црвениот крст информираат дека имаат отворени два телефона за сите ранливи категории, стари изнемоштени лица, лица со инвалидитет, болни од канцер, како и лицата кои се во самоизолација. Три тима на волонтери постојано ротираат и се подготвени да ги снабдуваат со храна и лекови.